Нашиот мониторинг на терен објаснува и состојбата во камповите дека се уште има движење. Тоа е негде околу 40-50 лица дневно, во зависност од временските прилики или пак неприлики, бидејќи е малце незгодно времето сега, но забележуваме поголем број на лица кои што поминуваат во мај и во јуни месец за разлика од претходниот период.